Завршна приредба на децата од воспитните групи од 5 и 6 годишна возраст од детската градинка Павлина Велјанова се одржа во Центарот за култура Бели Мугри, Кочани. Учествуваа децата од сите објекти кои се регистрирани под различни наслови: бамби, звездички, сончогледи и цветови. Децата низ игра направија ретроспектива на сѐ она што го научиле во градинка, место каде што стекнаа знаења, вештини, навики и интереси. Преку приредбата што ја подготвија заедно со воспитувачите и негователите од градинката, децата пренесоа пораки. Присутните ги поздрави директорката Лидија Серафимова. Родителите и учителите одсекогаш биле и ќе бидат важни личности во животот на детето, посебен авторитет и поткрепа, а градинката втор дом. Преку нашата заедничка почит, послушност и поддршка создадовме рамки децата безбедно да се движат, истражуваат и учат, но во исто време им дадовме можност да живеат и да дишат, за да можат да растат и да се развиваат како што ги води сопствениот пат. Нашата улога во преносна смисла е да наводниме на време, да ги заштитиме од штетници и да не го криеме сонцето од нив. А понатаму децата, како цвеќињата, ќе се снајдат сами. Ќе го исполнат најдоброто што го носат во себе и ќе расцветаат во полн сјај. Да не дозволиме децата да растат во виртуелен свет, да им помогнеме да се осамостојат сега, затоа што кај сите големи луѓе, независно на кое поле се успешни, раното детство е исклучително важно за нивниот успех. Салата на Центарот за култура Бели Мугри не само што беше исполнета до последното место, туку луѓе имаше и до влезните врати на салата, што сакаа да ја проследат завршната приредба на своите најмили. Детската градинка Павлина Велјанова ваква приредба одржува секоја година, а во текот на годината спроведува проекти од интерес на децата.